По повеќе годишни напори кои жителите на селото Разловци ги правеа за да дојдат до долго посакуваниот мост на реката Брегалница, кој им беше повеќе од неопходен, конечно започна неговата изградба. Изведувач на градежните работи е јавното претпријатие за комунална дејност Брегалница, а инвеститор самата општина со средства од буџетот на општината Делчево како јавното претпријатие со свое собствено учество. Мостот има огромно значење за самите жители кои што преку него ќе се поврзат со нивните имоти кои се наоѓаат на другиот крај од реката, а кое поврзување досега беше речиси невозможно поради стариот и дотраен дрвен мост по кој не можеа да поминуваат возила. Се наоѓаме на местото каде што наскоро треба да никне нов мост за жителите на село Разловци, долгогодишен проблем кој што многу пати им беше ветуван, но еве гледаме дека се работи на правење на истиот. За таа цел ќе поразговараме со председателот на местната заедница, да ни кажете нешто повеќе за тоа што ќе значи всушност за вас овој мост. Јас сум Спасевски Ванчо Чарли, председател на местната заедница од село Разловци. Што се однесува до мостот, тоа е од големо значење за жителите на Разловци, бидејќи го поврзува селото со имотот на граѓаните кои го имаат од другата страна на реката. Мостот повеќе време имаше проблем со неговата изградба, но еве дури денес, благодарение на градоначалникот Малешевски, почна со изградба на мостот. За колку време очекувате да биде завршена работата? Па спрема најавите, мислиме дека некаде до нова година мостот треба да биде завршен. Одамна имаше најави за изградба на мостот, тука е и Новоселски Панте, тој е повеќе запознаен, тој ќе ви каже од кое време требаше да се гради мостот, а дури сега започна со неговата. Па со изградбата уште имаше идеја Борис Трајковски кој обеќаше, но неговата смрт така остана до ден денешен. И мислам дека за два месеца мостот ќе биде пуштен во употреба. Порано како се снаоѓавте за жителите, како се снаоѓа да преминува? Тешко се снаоѓа, кој на дојдеше реката мораше да замине доле, има на 500 метра друг мост, но од другата страна имаме забрана со имотни правните односи и не можеше луѓе да заминуваат по полето. Можеше ли по тој мост да се движат возило или само? Не, може само до одредено место и така до таму. Сега очекува да се реши конечно. Да, конечно да се направи мост и луѓето да бидат обезбедени со заминување од другата страна на реката Брегалница. Според изведувачот станува збор за изградба на армирано бетонски мост на три полиња, за чие совладување ќе бидат користени армирано бетонски префабрикувани носачи, поставени на армирано бетонски средни столбови со кружен попречен пресек, фундирани на веќе изведени бетонски фундаменти со скалеста форма во две кампади. Изведбата се очекува да трае до месец декември. Освен изградбата на мостот, општината со своји средства деновиве учествуваше и во дело до осветлувањето на црквата Свети цар Константин и царица Елена, каде притоа беа обновени санитарните јазли.